Почитувани, во последно време сведоци сме на агресивна предизборна кампања на Заев. Кампања по сите медиуми со која ги малтретира граѓаните и тоа 9 месеци пред избори и се однесува како локалните избори до година да се единствена и најважна работа. Свесен дека ја губи поддршката на граѓаните, не бира начин и медиум за себе промоција. Во сите тие настапи по медиумите, многу често е контрадикторен на самиот себе и во недостаток на аргументи се обидува со невистини и полувистини да ја манипулира јавноста. За да ја забошоти и прикрие својата безефектна и катастрофална политика на празни ветувања, тресе од ракав проекти и бројки. Не пропушта прилика да го потенцира богатството на неговото семејство. Истовремено ги навредува сите луѓе кои работат во јавната администрација. Го подценува нивниот труд арогантно изјавувајки дека не се способни да заработат ниту 5 пари во животот и единствено чекаат плата на први во месецот. Сведоци сме дека највисок приоритет во неговото работење како градоначелник е фаворизирање на фирмите кои се блиски до СДСМ и кланот Заери. Впрочем, тоа е во една прилика изјави дека доколку СДСМ се врати на власт, ќе вработува само партиски членови и тоа почнувајќи од најниско, па се до највисокото ниво. На национален медиум Заев изјавува дека била изградена цела инфраструктура во градот и населените места, а сега по примерот на Германија дури почнал да асфалтира и патеки по полето. Исто така изјавува дека во Струмица изградил спа центри, болници и друго. Очигледно Заев е во транс. За да ги докаже неговите тврдења, нека организира групна посета на сите болници и спа центри, кои, како што тврди, ги изградил за време на неговото владење. Често се фали дека реализирал 1830 капитални проекти, во кои ги вбројува именувањето училишни светилки по населените места и поправка на дупи на чешма. Каков коментар после тоа? Може само да констатираме Заев и се е можно. Отпуста желба да се доближи до граѓаните кои уморни од неговите лажни ветувања му го вртат грбот, заборава на народната поговорка. Налагата и се кратки нозете. Господине Заев, граѓаните не ги интересира колку е богато вашето семејство, туку им пречи недомакинското и безразумното трошење на парите од буџетот на Општина Струмица, а тие, господине Заев, не се ваши. Од буџетот на Општина Струмица, бенефит треба да имаат подеднакво сите граѓани, без разлика на нивната политичка опредоба.